Заштита на македонските национални интереси, развивање на економската дипломатија и заштитата на граѓаните кои што живеат надвор од границите на нашата држава се трите стратешки интереси за македонската дипломатија. Првпат по 7 години еден министер за надворешни работи го свикува Амбасадорскиот совет за координирање на нашата дипломатија, која мора да биде подготвена за предизвиците што произлегуваат од геополитичките игри на глобална сцена. Прво е заштитата на македонските национални интереси, второ е користењето на потенцијалот на нашите дипломатски и конзуларни претставништва во делот на економската дипломатија, но и стимулирање на трговијата, односно извозната компонента на нашата економија. И третата е заштитата на интересите на нашите граѓани надвор од нејзините граници, независно дали се тоа Македонци кои што живеат надвор од нашата држава или се тоа наши граѓани кои што патуваат заради различни причини. Особено внимание амбасадорите и конзуларните претставници во иднина ќе мора да посветат на трговската соработка со земјите домакини, како и на промоција на македонското стопанство. Пазарот на Европската Унија останува наша примарна цел, но ќе се прават обиди за присуство на други пазари. Најзначаен трговски партнер и земјите членки на Европската Унија, но еднакво значајно, гледате во последниот период и импетусот кој што го даваме насочен кон засилена трговска соработка со Соединетите Американски Држави. Скоро беше тука во посета претседателката на Индија. Индија исто така еден значаен пазар. Земјите од Арапскиот залив се исто така земји со кои што гледаме интерес и гледаме засилена соработка во следниот период. Така да, секако, примарна ни е соработката со оние традиционални трговски партнери, но отвараме можности и за нови пазари, тоа се дел од приоритетите на нашите дипломатски конзуларни претставништва. Министерот истакна дека речиси сите претставници на дипломатско-конзуларните претставништва се присутни на Амбасадорскиот совет во Скопје, а одсутни се само неколкумина, кои од оправдани причини не биле во можност да допатуваат.